Başarılar diliyor. На завршениот турнир од Премиер Лига што се одржи изминатиот викенд, поточно од 12 до 14 март во Истанбул, Турција, македонскиот судија со светска лиценца Боби Војдиновски од Велес се најде на финалната листа од 20 кандидати на светски судии, од кои ќе се изберат 15 мина што ќе судат на летните Олимписки игри во Токио. Според оценките, според размислувањето на судиската комисија, е одбран во тие топ 20 светски судии кои што се влегуваат во кандидатура да се натрегуваат да бидат одбрани за судење на Олимписките игри во Токио годинава. Ако се взема во предвид дека до сега каратето не било на Олимпијада, ова е за секој еден карате судија. Значи, самото одбирање во тие 20 судии светски да влезеш во конкуренција на тие 20 светски судии е огромна работа. Ако и кажам дека тие 20 светски судии дури 11 од судиската комисија, цела судиска комисија таму, а светската карате федерација, значи дека е сериозна работа. Велешанец од Војдиновски е долгогодишен носител на светската лиценца и има судено на најголемите натпревари како што се светски и европски првенства, европските игри и премиер лиги.